Добре дојдовте во Акцент. Во ова издание на нашата емисија, почитувани гледачи, акцент ќе ставиме на пишаниот збор, односно на книгата. По тој повод, во ова издание ќе го проследите интервјуто со писателот Оливера Ширговска, а го промовираме нејзиниот најнов трет поред роман со наслов Скандал. Акцент започнува. Следете не. Во ова издание на Акцент, почитувани гледачи, акцент ставаме на книгата или на пишаниот збор. Секој човек своите желби, своите погледи кон било кои нешта во светот, на некој начин може да ги презентира преку своето излагање. Дали е тоа преку песна, дали е тоа преку пишаниот збор или можеби на некој друг начин, секогаш човекот го наоѓа тој негов начин да ги искаже своите мисли и погледи за се она што се случува околу него. Еден од начините тоа успешно да се представи е секако со пишаниот збор. Имам чест и задоволство во ова издание на Акцент да ви представам навистина еден успешен писател од Кичево, станува збор за Оливера Ширговска. Ние со Оливера се договаравме неколку дена околу нашето денешно интервју, а се разбира дека имаме и многу убав повод за тоа. Тоа е нејзиниот нов роман со наслов Скандал, кој што ексклузивно и премиерно очите на јавноста го гледаат токму преку емисијата Акцент. Оливера, благодарам што се одзва на мојата покана да бидеш гостин во емисијата Акцент и честитам за новиот роман. Благодарам и на вас, Бране. Мене ми представува чест и задоволство да гостувам во вашата емисија Акцент. Поздрав на телевизија Мега, на гледачите на телевизијата, поздрав на целокупната јавност, бидејќи телевизијата се гледа пошироко од Битола, Кичево, значи во поширокиот регион. Јас пишувам секој ден помалку, надевајќи се дека читателите ќе го добијат она што најдобро човек може да го сработи во еден даден момент. Се дружам со зборовите секојдневно. Секоја мисла, значи во даден момент знам да ја претвршам на хартија, сега веќе во поново време и на компјутер, со надеж дека веќе мислите ќе си го добијат својот тек и едно дело постепено од ден на ден ќе се создава со секој нов ден, со секоја нова минутка, надевајќи се дека еден ден ќе добие и публикување, значи печатено дело. Така. Она што го најави, значи, вашиот нов роман, можам да речем со еден провокативен наслов Скандал, навистина можам да констатирам дека секој читател ќе го заинтегрира да види и да прочита што точно порачува овој роман. Ајде еве пред она што би се рекло официјална промоција на вашиот нов роман да споменеме некои општи карактеристики кои што се однесуваат на него. Пред некој ден можеби ете излезе и печатената верзија на тој роман. Што всушност ни порачува овој роман, која е неговата тематика, што значи самиот наслов, колку време беше потребно да допрете еве до таа последна страница, гледам дека има навистина голем број на страници испишани на овој роман и се она нели што е карактеристично околу пишувањето на истиот. Така. Идејата кај мене за пишување се роди сосем случајно на едно од патувањата со вешта жена. Тоа беше 2009 година, кога всушност и прв пат ја напишав мојата поема. Од тогаш секојдневно се дружам со зборот. Надевајќи се, значи како ќе се повторам еве уште еднаш, дека човек го дава најдоброто од себе. За Скандал, почетната мисла беше, живееше во едно село на југот од нашата држава. Млада, амбициозна девојка, талентирана, која денот го дишеше со купишта хартија и со мислата водилка, која секогаш го следеше својот пат да се успее и да се стаса на самиот врв. Тоа беше почетната фраза која ме замисли и ме натера всушност
да одам дел по дел, да си ја создавам сама во приказната и да изнаоѓам значи личности, сказни, заплети, да го замислиш, значи да го осознае заплетот, да им дадеш акцент на главните ликови, се ниžеа страници, се ниžеа мисли. Идејата да се напише скандал, може би сакав да биде малку поразлична од Ања и од срце. Ања и срце се, би рекла, како љубовни романи, со нежна, по-романтична, нежна содржина. Сега во скандал одевме на малку поинаков начин да се представат тие заплети, таа содржина. Во скандал имаме многу интриги, многу нечесни работи, многу уцени, закани. И двајцата, значи, главни ликови, секојдневно ќе се наоѓа на удар на јавноста, бидејќи двајцата се јавни ликови. Тој е пејач од грчко потекло, а младата хероина, нашата Емилија, е заменик министри за правда, работи во Скопје, така да папараците будно ги следат секојдневно. Секој нивни чекор, секоја нивна постапка ќе биде забележана или на интернет порталите, или по дневните печати во весниците. Скандал всушност представува една интегрантна, мислам, љубовна приказна, каде што минатото ќе се освети на многу суров начин, ќе бидат откриени длабоки тајни, што биле чувани во интерес да се сачува семејството и домот, меѓутоа младите и нивната љубов, што ќе расте од ден на ден, ќе биде сурово загрозена еден миг, каде што ќе треба да се одречат, би кажала, и самите од себе, во интерес на своите семејства и на иднината. Но судбината секогаш знае да го земе кормилото во своји раце и да си ги донесе коцките, да си ги склопи коцките на иднината и на животот. Бидејќи на крај самата, значи, тајна ќе биде откриена од блиското семејство на момчето, каде што клучот ќе се наоѓа токму во личноста од блиското семејство за среќата на младите. Пораката на скандал е дека љубовта може да победи се. Значи, љубовта може да се издигне над секој проблем, над секоја закана на човештвото. Ме прашуваа многумина зошто македонско-грчки. Затоа што знаеме и самите имаме така некои непремостливи граници, пречки, обструкции, меѓутоа сакам да им докажам дека ја мислам дека е време да се подаде рака, сум оптимист дека еден ден ќе се средат нештата. Не може да цел живот да вртиме во круг и да не знаеме да го изнајдеме едно решение од кое можеби зависат многу нешта во иднината. И за двете соседни земји што сме соседски земји. Го пишував околу 3 години, полека. Внимавав, значи внимателно ја создавав приказната, трудејќи се да биде поинтригантно, позабележано, повеќе, значи, се фокусирав на карактеристиките на главните ликови, како да се создаде една добра симбиоза на карактери. Се нормално во самата приказна има и негативци, луѓе што ќе го обструираат, што намерно ќе прават сплетки, интриги, дури и вербални закани, пцости, така ниски удари, меѓутоа на крај сето тоа ќе биде заборавено и една љубов што ќе живее во закана, ќе биде на крај кронисана со среќен крај. Така, ова рековме дека е прво јавно представување на вашиот трет поред роман. Дали ево план официјална промоција прво тука во Кичево, па може би и во другите градови во нашата земја, и дали веќе овој роман може да го најдат некаде читателите или после официјалната промоција? Така, значи, скандал излезе од печат пред неполна недела. Го работеа во Скопје, значи во овој миг особена благодарност на господинот Драган Таневски. Тој ја уредуваше, значи, книгата, корица, дизајн, уредување на комплетното издание, и на господјата Ирена Игњатовска, која ја лекторираше книгата. И овој пат се одлучив да настапам како самостоен издавач, значи не сум во некоја од издавачките куќи, со таа разлика што можеби сакав да го вкусам вкусот на читателите, да видиме како читателите ќе доближат приказната до себе, дали ќе биде добро сработено делото, и ако постои
добар интерес би одела. Значи следното дело и преку издавач. Во мојот роден град во Кичево, во договор со Центарот за култура, во овој момент и голема благодарност значи за Центарот за култура Кочо Рацин, кои секогаш ми излегуваат во пресред, имаме остварено доста добра соработка. Се надевам дека и овој пат ќе имаме успешна реализација на промоцијата на Скандал. Се надевам после празниците, дали ќе биде тоа после празникот Великден, можеби и пред празникот, да ја направиме промоцијата тука во Центарот. Следно е настап на саем. Се надевам дека ќе одговорим и на тамошните барања на саемот. Наредно, можеби, имаме исто и побарување од Охрид и од Битола за промоција, меѓутоа за тоа ќе зборуваме малку во иднина, бидејќи сега за сега да се фокусираме на промоцијата тука во Кичево. Тоа би било околу издаваштвото, околу промоцијата. Така, јас еве би ви предложил, доколку и вие нели се согласите, убаво би било да им обзнаниме еден мал дел од содржината на овој роман, значи доколку еве дозволите вие да прочитате еден мал дел од новиот роман, да слушнам и јас, да слушнат и нашите гледачи, ете за прв пат на Акцент на телевизија Мега, што всушност представува овој роман изворно од вас како негов автор. Може сега во момент, да. Како си, Еми? Ја праша. Таа го гледаше. Несвесна што ја прашува. Меѓу нив се уште струеше таа магнетна привлечност. И двајцата беа свесни за тоа. Добра сум, едва изусти. Како да бидам? Кажи ми. Повторно беше на раб да заплаче. Немој да плачеш, те молам. Немој, имене ми се кине срцето. Зборуваше Тивко. Крис, јас сум бремена. Носам дете. Дали знаеш што значи тоа? Дали знаеш да се отречам сосема од тебе? Боже, ќе полудам. Се тресеше силно од налетот на силни емоции. Го стресе и него, за да разбере дека повеќе не може да бидат заедно. Се стави крај на нивната љубов. Крис, те молам, оди си, остави ме, не смееме. Боже мој, па ти си ми брат, ќе полудам. Знам, Еми, знам, сонце мое, затоа дојдов. Димитрис ми кажа, ти никогаш немаше да ми кажеш, но како е можно? Еднаш ми спомена дека докторите ти кажале дека не можеш да бидеш мајка. Не знам, Крис, не знам. Ми го даде Бог, а јас не знам зошто. Зошто ми го даде најубавиот подарок? Јас не заслужувам среќа. Јас сум човек без иднина. Мојот живот заврши кога ја дознав вистината. Не успеа да се воздржи и се расплака повторно. Дојди ваму. Се наведна и ја преграна. Ја чувствуваше блиску до себе. Го чувствуваше срцето како лудо му бие во градите. Ах, колку многу ја посакуваше. Колку му беше потребна, а не можеше да ја има. Се наведна, имаше намера да ја бакне. Ми недостигаше ми. Не знаеш колку ми е тешко без тебе. Сонце мое, душо моја. Беше искрен. Не можеме, Крис, разбери, мил мој. И ти ми недостигаш. Не знаеш колку. Но висината не раздели за секогаш. Не можам, Еми. Не можам да те гледам како сестра. Ја стисна во преградка. Дали знаеш дека ме полудуваш? Дали знаеш дека не можам без тебе да си го замислам животот? Не, немој, Крис. Немој, те молам. Не смееме, тоа е греф. Не убивај ме. И јас така сум мртва веќе. Твоите зборови се како мечови. Ме бодат, ја пречесуваат утробата. Не може да ми зацели раната, Еми. Ти остави жиг таа ноќ и остави вечно сонце мое. Лузни кревки се, а јас се трудам да излезам накрај со самиот себе. И тогаш повторно ме напаѓаш. Или пак сакаш да ме предизвикаш, да го разбудиш оној звер, скитник осамен, откако те изгуби тебе. Се трудев да го заспиам, но попусто, ми не достигаш. Ја чуваше во предградка. Тишината им беше другар. Може би таа каже и повеќе отколку што требаше, но ја ублажи болката што ја чувствуваа двајцата. Болка која риеше во душата и ја парчосуваше утробата.
Навистина можам да речем дека овој роман ќе биде доста читан. Ова беше само една страница од многуте тука на испишани од вас на романот Скандал. Се надевам дека читателите навистина ќе уживаат и дека нивните полици ќе бидат збогатени со овој роман, кој што сигурно ќе биде доста читан. Тоа по ова што го слушнавме сите ние, навистина има интересна содржина. Сакам сега, веќе вие ги споменавте и вашите два претходни романи. Сакам да ретроактивно да се навратиме, да ги споменеме и нив. Знам дека и за двата имавте успешни промоции и успешно беа прифатени од читателите. Еве, ова е вашиот втор роман Срце, кој што беше издаден пред неколку години. Сакам еве оние податоци што се однесуваат исто како и на претходниот роман, новиот, да споменеме и за овој роман Срце. Што е тематиката, кога е издаден и како еве вие сте задоволна од се она што го постигнавте со вашиот втор роман Срце? Вака, Срце го започнав веднаш по излегувањето на првиот роман, август 2013 година. Во Срце всушност представува семеен роман, семеен и љубовен, значи еден прекрасен спој на семеен и љубовен роман, каде што акцентот ќе биде ставен на малечкото детенце. И всушност во вториот дел на романот приказната ќе се врти околу детенцето. Тоа ќе биде носител на главните настани и носител на расплетот во целиот роман. Можам да кажам дека во Срце оставив и еден дел од себе си. Може би не целосно, меѓутоа делимично, романот е и автобиографски, бидејќи главните действувања се случуваат, главните действија се случуваат во Германија, дел во Германија и дел во Охрид. Често знам на охриѓани да им кажам и да се насмеам, викам, во Срце нема делче и камче од таа ваша кадрма што не е споменато во романот, бидејќи Охрид си го чувствувам близок град на себе си и би кажала дека Охрид е на некој начин и дел од моето детство, бидејќи летните распусти ги минував кај мојата фамилија. Во овој случај и поздрав до нив во оваа пригода. Носам прекрасни убави спомени од тоа место, град на моето детство и еве веќе сега пред 2 години, всушност 2015 година, се овековечија и во хартија тие убави чувства и убави спомени. Значи, Срце, содржината е како што кажав на почетокот, дел е љубовен, дел е семен. Се во Охрид ќе се роди една убава љубовна приказна меѓу двајца наши македонци млади. Љубовта расте од ден на ден, се случува и свадба наредната година, значи младите една година ќе се чекаат, наредната година ќе се случи свадба, заминуваат во Германија, надевајќи се на добра иднина, на добар живот, на заеднички почеток. Меѓутоа, младиот Тони, значи главниот носител на дејството, не може да се вклопи во тој систем на живење во Германија, бидејќи е сосема различен од нашиот тука. Не навикнат на дисциплина и на други нормативи на живот, тој се повеќе ќе отсуствува од семејниот дом, предавајќи се на алкохолот, чашка алкохол, на друштво, така да една ден безмилосно, бескрупулозно ќе остави Јасна, носителот на дејството. Останува сама во Германија, значи на прак на што туку започна семеен живот, не знаејќи за која е причината. Често ќе се обвинува сама себе, прашувајќи се, Боже, каде јас грешив, кому наштетив за тоа да ми се случи, за казната да биде што поголема, ќе остане и бремена. Тоа ќе биде уште еден удар, последователен на првиот, каде што веќе не закрепнат од првиот, следи втор и нормално со голема помош на семејството таа ќе успее да се излече од таа ситуација. Доаѓа во Скопје, каде што случајно една вечер шетајќи ќе доживее несреќа и ќе се породи предвремено. Меѓутоа, за трагедијата да биде што поголема, ќе кажа дека детето е мртво, меѓутоа вистината е сосем друга. После 5 години во Германија, мислам, ќе се врати
И после 5 години во клиниката за кардиоваскуларни заболувања во Хановер е медицинска сестра, главна медицинска сестра. Судбината на кормилото на судбината ќе сака родената мајка да го носи на операција роденото дете, не знаејќи дека е всушност нејзиниот син, така и ќе се открие цела вистина. Да не откриваме повеќе детали, меѓутоа ќе кажа само еден белек на десното раменце ќе биде доволен знак за да се открие целата тајна околу детенцето и околу расплетот на целата приказна што ќе следува во вториот дел. Значи, вториот дел е ставен на семејството и на малиот Михаил. Значи, главниот борец, херојот, што успешно ќе ја преброди операцијата и сите други работи што ќе следат во последователно. Слушајќи вака како парафразирате или раскажувате делови од овој ваш роман, јас повторно ќе побарам од вас да ни прочитате дели од овој ваш роман. Навистина потреснијате, можам да речем, моменти кои што ги содржи и овој роман насловен Срце. Ќе ве замолам, еве, за нашите гледачи, верувам дека со нетрпение сакаат и тие да слушнат дели од овој ваш роман. Се надевам и јас дека ќе им се допаднат текстовите. И би кажала, значи, во продолжение, еве, пред да почнам да читам, дека секој текст, што не само јас, значи, сите ние што сме почитувачи на пишаниот збор и што пишуваме секојдневно, би кажала како една фраза и поука. Секој текст што ќе го пишуваш во иднина, остави ја душата. Ако не заплаче душата, ако нема емоции, тој е механички текст. Тој механички текст се губи и во времето и во просторот. Меѓутоа, тоа што е оставено со душа, тоа секогаш ќе го најде вистинскиот пат. Тивка вода, брегот го рони. Дел по дел, значи животов не се земат во крупни залаци, ќе се задавиш. Ситните залаци се секогаш мерило за успешен, мислам, старт и завршеток на секој едно дело. Во продолжение ќе го прочитаме текстот. Боже, прости ми ако јас грешив нешто, но те молам спаси го моето дете. И повторно зборот замираше на нејзините усти. Не моќна да ја доврши мислата. Татковата крв со благослов Божи таа ноќ направи чудо. Детето без никакви потешкоти ја прими крвта и состојбата значително се промени. Од час на час се враќаше бојата на лицето. Усните добија црвена боја, се чинеше дека во истото детско креветче сега спие друго детенце, сосема поинакво од претходните неколку часа. Руменилото на лицето јасно укажуваше дека детето е стабилно и надвор од опасност. За да биде сосема сигурен, доктор Ерик повторно го прегледа и го подготви за дополнителни анализи. Таа ноќ му се чинеше како да нема крај, но еден поглед кон Михаил значеше дека секогаш има надеж, а во животот се случуваат работи на кои најмалку се надеваш. Со нетрпение го очекуваше резултатот и се надеваше дека се ќе биде во ред. Оставија зад себе тешка непроспиена ноќ, но насмевката на доктор Ерик ја забележаа сите. Насмеан влегуваше во кабинетот да им ја соопшти убавата вест. Детето е сосема здраво. Крвта ја поднесе добро и состојбата е стабилна. За 2-3 дена можеме да го пуштиме да си оди дома. Во тие моменти радоста ја преплави просторијата. Двете жени се прегрнаа, среќни, што детето ја преброди оваа тешка состојба. Од тој ден, животот почна да ги пишува новите среќни страници, а овој пат заедничката радост имаше име – Михаил. Со загрижен поглед, се уште не знаејќи ништо за детето, Тони влегуваше во кабинетот на доктор Ерик. Кога ги виде расположени и среќни, се збуни уште повеќе. Повели влези, му се обрати доктор Ерик. Успеав по толку мачни и неизвестни денови да ја донесам радоста на овие две жени. Михаил е добар, а резултатите се одлични, се смееше докторот. Тони се уште не можеше да верува во тоа што го слушна, но беше среќен заради детето. Сепак, уште нешто не му беше јасно. Не знаеше ништо за животот на Јасна и зошто оваа непозната жена е со неа. Тие двајца мораа да разјаснат многу дилеми. Како да ги прочита неговите мисли, доктор Ерик ја повика Сонја да појдат и заедно да се напијат кафе.
Иако помина доста време од нивната последна средба, сепак тонина јасна и остана во сеќавање. Го помнеше секој миг поминат со него. И ова утро таа почувствува немир во срцето. Повторно трепереше, старите спомени се уште беа присутни во мислите. Прости ми јасна, што не знаев да бидам човек. Јас сум најголемиот губитник. Не знаев да ја играм картата на животот, а љубовта ја заменив со казино. Покерот беше моја жена последниве 3 години. Го досегнав дното, а не бев свесен за тоа. Прости му на овој несреќник што успеа да ти нанесе само болка. Не знаеше да биде сопруг, а камоли татко. Зборовите замреа. Човекот беше немоќен да се носи со огромната болка што ја чувствуваше во моментот. Ти ништо не знаеш. Ти не знаеш за пеколот што јас го поминав, плачајќи секој ден, секоја ноќ за него, за моето дете. Ми рекоа дека е мртво. Врескаше на сиот глас. Знаеш ли колку боли тоа? Дали знаеш? Живее во кошмар се до оној ден кога судбината ги вмеша во своите прсти. Тој ден кога го носев Михаил на операција. Јас, неговата мајка, да си го носиш собственото дете на операциона сала и тогаш да откриеш се. Случајно ја видов бенката на неговото раменце. Повторно ми се врати ја сликите од таа кобна ноќ, кога ја слушнав страшната вест. Не знаеш ти ништо за ноќите непроспиени. Не знаеш за болката што ми ја кинеше утробата. Не знаеш за солзите со кои ја платив горчливата судбина. Ти ништо не знаеш. Ти живееше, а јас умирав секој ден. Навистина, текст кој што остава човек без зборови, секако дека уште потрогателно е кога ќе го прочиташ и целиот роман. Она што би во насока каде што ние би го продолжиле ова наше интервју, овој наш разговор, секако ќе повторно поврзан со уште еден ваш роман, тоа е првенчето Ања. Имавме наслов Скандал, па Срце, а вашиот прв роман има едно интересно име, женско име Ања. Зошто баш тој прв роман го посветивте на таа женска личност или женско име кое што е присутно во романот и како беше чувството кога излезе вашето тогаш првенче наречено Ања? Ања ја започнав во септември 2012 година. До тогаш пишував поеми. Значи кратки фрази, кратки прозни текстови и една ден се дрзнав сама себе, викам, хајде да пробам нешто пообемно. Ги напишав првите 20 страници и го дадов текстот на еден наш познат писател, поет, прозаист, книжевник, лектор. Во моментов тој не е меѓу нас. Го зеде текстот, го прочита и случајно сум оставила запирка. Се врати по 2 дена во мојот дом и ми рече, Оливера, кај запирката слободно можеш да продолжиш. Бидејќи јас му кажав, ако вие го одобрите ова прозно дело, јас ќе продолжам. Ако вие кажете не, јас ќе запрам. И ќе го фрлам. Меѓутоа тој рече, кај што си оставила запирката, продолжи. Така почна да се нижат страници. Во 20 се направија 200 страни. Го напишав за рекордно, мислам, време, 4 месеци. Во декември веќе беше завршено делото. Со многу труд, многу љубов. И ако не беше Ања, ќе беше љубов. Значи, многу емоции. Повторно ќе се наврата на тие емоциите што секој текст му дава душа. Значи, многу емоции, љубовен роман, интересна приказна, мајка и ќерка ќе доживеат слична љубовна приказна, каде што во едниот случај ќе биде со недобар завршеток, а во вториот случај ќе биде добар завршетокот. Инспирацијата дојде уште од средношколски денови, од Ана Каренина. Сме се дружеле, значи, со руските класици. Живеевме во едно сосема различно време, каде што многу повеќе се читаше, многу повеќе се трудевме на училиште да го дадеме најдоброто од себе.
правејќи ги, значи пишувајќи ги писмените, што е можно да бидат подобри, ги читавме делата и сето тоа можеби оставило некој трак на секого, не само на мене, на секого од нас, оставило некој белег. Не знам и зошто. Значи после 35-та, 37 година да се јави некоја си желба за пишување и самата не може да си го објасна, можеби и тоа подсвесно стоело цело време, меѓутоа чекало да дојдат тие 5 минути за да дојде на површина и да дојдат тие чувства и тие мисли што ќе се слеат, да речеме, вака во еден прозен текст. Тоа е, значи, основната идеја околу името и околу пишувањето. Се надевав, значи, дека ќе биде добро. Во моментов, генерално сум задоволна како се барани книгите. Имаме, значи, доста побарување. Ања се потруди да ја има во поширокиот дел на нашата држава. Можеби во 15 на градови, во библиотеките, во книжарите ја има. Сега сум во план да ги понудам, значи, библиотеките и за другите две, за Срце и за Скандал, значи да може читателите да бидат во допир со моите дела, да им се на располагање. Се надева дека ќе има позитивен одговор широм нашава земја. Така, значи, чекор по чекор го осмислувам секој ден, водена од таа мисла, што ново да им се понуди, што ново да се даде на децата, затоа што моја некоја визија е дека образован човек е моќен човек. Значи, зборот е најдобриот начин да се одбраниш себе си, па и другите на некој начин, бидејќи на момент знае да заболи, да ја распарчи, значи, душата, појак е и од оружје за масовно уничтување, би рекла. Бидејќи во зависност како е кажан, знае да боли, а знае и да вивне како феникс од пепелта на момент. Така е. Би биле неправедни доколку вашето првенче го оставиме да стои само на масата наспрема другите два романи. Затоа и овој роман ќе ви го подадам и ќе побарам повторно да прочитате еден убав дел и од овој ваш првенец. Се надевам дека ќе одберете на вистина, како и во претходните два романи, еден интересен дел. Да. Гордано, Ања ми кажа некои работи. Не е мој да се мешам, но мислам дека заслужувам, барем малку да ме ислушаш. Гордана се побуни и ја прекина, но мајка и продолжи. Гордано, повторно ќе кажам, сум те родила и сум те доела. Те познавам најдобро и знам што мислиш во врска со нив двајца. Немој че до моје да ја направиш истата грешка што ја направивме јас и татко ти. Не дозволувај да се лишиш себе си. Од среќата да бидеш баба, да не можеш да си ги видиш и гушнеш своите внуци. Немој. Тоа боли. Многу е болно. Прашај ме мене. Не знаеш колку ми беше тешко. 20 години. Сега гледам колку сме биле наивни. Немој да го правиш истото. Тие двајца се сакаат, а оние што се сакаат, тешко дека некој ќе може да ги запре да се земат. Големата љубов нема граници и не го запирај своето чедо, своето единствено дете да биде среќно. Не биди пречка на нивната среќа. Изговори старата и наеднаш липањето ја задуши и веќе беше немоќна да прирече нешто. Гордана знаеше дека мајка е потполно имаше право. По толку години двете жени размислуваа на ист начин околу иднината на Ања. Таа дури по разговорот со мајка и свати дека навистина направи ужасна грешка, спречувајќи ги Ања и Алекс да бидат заедно. Таа знаеше дека Ања се плаши да ја праша било што во врска со Алекс, бидејќи однапред го знаеше одговорот. Истото тоа го знаеше и истото тоа го мислеше и Ања, и затоа молчеше и тагуваше во себе, но не губеше надеж дека еден ден среќата и нејзи ќе и се насмевне. Ања живееше за тој ден. 6 месеци помина откако се врати во Скопје и Алекс ужасно и не достигаше. Знаеше дека секој ден поминат без него за Ања беше казна и таа тивко и тајно патеше и жалеше во себе. А некогаш сето тоа ќе го запишеше во својот дневник како зрак на надеж, како фантастичен повик на среќата. Го сакам утрото
од сладок сон што ме буди. Го сакам и денот што среќни мигови нуди. Со мислата на тебе денот ми почнува. Тоа е вистината, нека не те зачудува. За нашата љубов живеам и јас. Тоа срцето ми кажува, не треба друг глас. Се радувам на сонцето, на дождот и на снегот, со тебе знај ми почнува денот. Алекс ги слушаше овие стихови и се гордееше со неа. Тој најубаво ја познаваше нејзината душа, нејзините чувства. Беше среќен, благодареше на Бога што сосема случајно му ја донесе во неговиот живот, а бесконечно остана во неговото срце. За него веќе не постоеше друга жена, друга љубов. Тој живееше само за неа и трпеливо чекаше. Се надеваше на тој ден кога за секогаш ќе му припадне, без препреки, без забрани. Се надеваше на благословот од мајка е, бидејќи знаеше колку тоа и значи на Ања. Зимите во Москва можеа да бидат студени. Температурите некогаш беа од минус 20 до минус 30 степени под нулата. Затоа со нетрпение го очекува летото, кога конечно ќе здивнат од студот и ќе се ослободат од зимската облека. Русите беа навикнати на поларни зими, но сепак нема човек кој не го сака сонцето и топлите денови. Навистина, и за овој роман можем да кажам дека овој дел што го прочитавте ќе побуди интересот на сите оние кои што ете досега немале прилика да го прочитаат вашиот прв роман, тоа да го направат. Она што е карактеристично за вас како писател, кажавте нели се она што се однесува на сите овие ваши дела, е тоа што во вашиот опус досега имате само романи. Дали тоа значи дека продолжувате во таа насока или можеби би можеле во блиска иднина или дали како самостојно ваше издание да биде и нешто што ќе значи во вид на поезија? Така. Па, како што кажав на почетокот, освен прозните текстови, јас пишувам и поезија. Бројката од ден на ден се зголемува, 300 поеми чекаат да бидат објавени. Меѓутоа, од тие 390 веќе се во фаза на финални подготовки. Мислам, истата господја Ирена Игнатовска што ги лекторираше двата романи, ги лекторираше и тие поеми. И сега, по некоја си случајност, пред неколку дена во Битола излезе конкурс на работилница Мерков и издавачка куќа Нова, каде што имаат право на учество необјавени прозни текстови и поезија, и би сакала да конкурирам со првата стихозбирка. Се надевам дека ќе имаме успешна соработка со нив и ако тој проект се реализира, јас ќе бидам задоволна, бидејќи и покрај трите романи ќе дојдат на ред и тие песни кои чекаат да бидат слушнати и видени од пошироката македонска јавност. Пишувам, значи и понатака пишувам поезија. Некогаш може да се случи мислата да летне, да нема доволно мотивација или не си доволно подготвен да се посветиш, тога знам да застанам. Значи, ако не се чувствувам јас доволно емотивно исполнета, стихот не. Денот не може да се создаде ни едно дело кое би имало таа тежина емотивна. Кога има мотивација, кога има емоционална исполнетост, стихот е добар. Гледам по објавите, често знам и на Facebook во групите што ги има за поезија. Самите коментари од читателите, самите споделувања се до негде и мерка дали стихот има добра содржина или е напишан така, во даден момент. Тоа е во подготовка, се надевам на реализација, како нареден проект. Така, сигурно изминатите години имате соработувано и со доста голем број на издавачки куќи кои што организирале различни литературни конкурси или литературни средби, каде што, како што имавме прилика да слушнеме ние во емисијата, се разбира дека ова е начин и на презентација и кога одите на средби со вашите читатели и во библиотеки, во различни други литературни средби. Има ли такви примери изминатиот период? Така. Па, имам учествувано на
неколку литературни конкурси. Значи, јас од 2013-та, па се до денес се посветив на пишаниот збор, на издавање на прозните дела. Првото учество беше на литературен конкурс во Гостивар, каде што не освоив награда, а имаше награди, меѓутоа добив благодарница. Пред неколку месеци учествував на литературен конкурс во Демир Хисар, таму мојот текст, значи со прозен текст, писмо се вика, ја освоив втората награда и сум доста задоволна како за прв пат учество на таков вид литературен конкурс. Тие ја прославуваа годишнина од формирање на литературниот клуб. Исто така на покана од група на македонски поети и писатели пред 3 години, 2014 година, во декември, во манастирот Свети Ѓорѓија, кнежински манастир наш во Кичево, беше организирано поетско читање во чест на Свети Ѓорѓи и насловено како почествуваја Македонија со 6-то светило, љубовта. Тука беа представени, значи, голем број звучни имиња на македонската културна сцена, како Михаил Ренџов беше тука, Мите Грозданов, Горијан Петрески, Стоимир Симјановски, Миле Шибинкаровски и ред други, Косара Гочкова исто, и имавме и гости од странство. Тука исто учествував со моја поема. Промоции досега успешно реализирани се Скопје и Пекчево. Се надева дека во иднина ќе имаме покани од повеќе градови, како што спомнав, Битола очекувам, Охрид очекувам, значи редно е да ни возвратат. Исто сега, значи, најново во тековниот месец во март, бевме организатори Центарот за култура Кочо Рацин и јас, заедно со моите колеги писатели што пишуваме тука во Кичево, бевме организатори на поетска средба во чест на 8 март. Значи, имавме гости од речиси сите градови на Западна Македонија. Беше доста добра дружба, се прочитаа доста добри поеми, што ја опева љубовта, што ја опева жената, чувствата. Тоа е околу тие, мислам, представувања во насока на културните збиднувања во градот и пошироко. За секој еден човек што твори и кога вака се отвара пред пошироката јавност, има едно непишано правило за крај на тој разговор, бидејќи твори, секако дека тоа е еден глагол што нема крај. Значи, кога ќе речеме твори, тоа значи твори додека е жив. Што да очекуваме од Оливера Еве во овој период што следува? Ни кажа дека имаше необјавени поеми, кои што се во голем број. Дали можеби има и некој роман кој што веќе е започнат и ќе може да го очекуваме за одреден период? Така. Да, освен поемите, значи едната стихозбирка ќе биде, се надевам дека ќе биде реализирана. Наредно е 2 романи се веќе започнати во фаза на пишување. Едниот е Проклетството на париите, другиот се вика Челик. Првиот е исто така со една добра порака, па би рекла за секој, затоа што во насока на парите човекот се губи себе си и своите интереси, затоа што во самата содржина на романот материјалното ќе го замени духовното, ќе се газат сите човечки особини во интерес на што поголема заработувачка, додека се зголемуваат банковните салда, се губат луѓето. Значи, тоа е основната порака и содржина во Проклетството на парите. Во Челик го започнав за пред релативно краток период, различен би кажала. Значи, од сите досегашни изданија и ова што е во фаза на подготовка е различен. Се работи за некој си трилер или би кажала спој семен трилер, некоја војна меѓу ликовите, некоја чудна фаза е, меѓутоа се надевам дека
ќе го добие својот тек. Сега во моментот се склопуваат текстови кои што ни самата не можам да им го најдам насоката и текот. Меѓутоа со самите ден за ден, значи со самата мисла, со самите текстови кога ќе се вметнат, кога ќе дојде до финална фаза на реализација, се надевам дека ќе добие делото свој сјај, значи ќе го добие некако една целина. Многу е поразлично како еден обид, да се пронајдам во многу поинаква содржина од сите досега останати. Не знам што пишувам, се надевам дека ќе биде добра приказна на крајот. Това е. Оливера, беше навистина пријатно да се биде во ваше друштво изминативе можеби 40 на минути, не знам колку трае овај наше интервју. Се надевам дека за брзо ќе не викнеш на твојата промоција на новиот роман Скандал, кој што ексклузивно во емисијата Акцент за прв пат ја виде светлината на денот, да се изразиме така, фигуративно. Ќе ти посакам многу успех понатаму, да не израдуваш со уште многу твои дела. Се надевам дека тие два романи набрзо ќе бидат издадени и оние други поеми кои што ги имаш спремано. Тоа се надевам и твоја желба. Тоа е желба на секој оној кој што твори, како што кажав, сите негови дела да бидат пренесени тамо кај што треба, на публиката, на сите оние кои што сакаат да уживаат во убавиот пишан збор. Се надевам и јас, како што кажав, една порака за крај, би кажала на секој, посебно на младите генерации. Повеќе да посветуват внимание на образованието и школските клупи да не бидат заменети со кафиќите и со мобилната индустрија, која што зазема се поголем замав меѓу младите, бидејќи се следат модерните трендови, меѓутоа се копира тоа што би го нарекле европјаните кич. Значи, младите го копираат тој нездрав начин на размислување и нездрава насока со која си ја креираат својата иднина. Образован човек, кој што ќе посвети време на книгата и на пишаниот збор и кој ќе вложи во своето образование, ќе знае да го искреира својот живот и својата насока, својата цел. Моето мото е што повеќе да се посветат на правилен начин на живење, правилно размислување, само така и само напред ќе бидеме луѓе достојни и вредни за почит и од семејството, и од општеството, и од државата. Благодарам уште еднаш и до наредно видување. Благодарам и јас. Ми беше огромно задоволство да учествувам во вашата емисија Акцент. До следно видување. Благодарам. И тука некаде е крајот на ова издание на Акцент, почитувани гледачи. Со нови содржини следете не за точно 7 дена во истото време. До видување.